Денеска во бекстејдж. Силни турбуленции, пожар во авион, страф и паднати маски. Бекстејдж во симулатор на Turkish Airlines. Македонската опера и балет свечено ја отвори големата сала, комплетно реновирана после 30 години. Гранд гала со најголемите музички хитови. Верица Панделовска се врати на македонската сцена и тоа со нов албум. Ова е тиде кој што одбележува еден период изминат од мојав живот од претходните година и пол две, да речеме некаде. 16 часот и 30 минути. Бекстејдж на Алфа телевизија.